nach Seminare. Значи тие расходи на холандците бензинот, да знаете, сега во момента се вон парите, ким ги јадуха младена, пара се нове резе за бензинчи. Лахино пак ма багат има 100. Имаш малко беби, тој нои, мляко сви, те мери, донар до час. Сега како искаш? Петстотин евро кресника плюс подараците, да и тих издава по 4 по една бомбора. Благодарим да се живи, здравите, мъдрости, сте и кече! Ajur dilerim babam buraya kadardınız. Hemen siz gidin.